Ме повикаа завчера, значи пред три дена, пред два дена ме повикаа, да. Пред два дена ме повикаа за наставата. Моето искуство во обвинителство траеше час и половина и во комуникација со јавниот обвинител, бидејќи убаво го раскажав и мојот претходен случај и ова што сега јас го доживеав, и зборувавме со јавниот обвинител дека овој систем навистина мора да се промени и за да ги почнеме тие сите промени, дојдовме до едно решение каде што поради недостиг на шелтери, за да се заштитат сите овие жртви од семејно насилство со своите деца, наместо тие да се изнесуваат од своите домови, од сега да ги изнесуваат сторителите на делата од нивните домови и нив да ги носат во шелтери, каде што ќе бидат под постојан психолошки, психички и надзор и од полиција. Значи да го смениме системот, бидејќи еве како што гледаме овој систем не функционира, а нехумано е една мајка или еден татко кој ако бил жртва на семејно насилство да се вади од дом со децата, а сторителот да останува да живее на слобода.